Diversity Media, Радио МОФ и Идеја ви представуваат. Дебатирањето менува. За демократија не може да се зборува ако нема дискусија, а за да има дискусија треба да имате слободни медиуми. Сите години од независноста Македонија ја следи страшен тренд на иселување на населението. Некои последни непотврдени информации велат дека во земјава живеат околу 1.850.000 луѓе, а не како што се мисли над 2 милиони. Добар ден и добре дојдовте во Дебатирањето менува, проект на Diversity Media поддржана од Националниот фонд за демократија од Вашингтон. Партнери ни се Радио МОФ и Идеја Југоисточна Европа. Денеска ќе дебатираме во Прилеп, во студиото на Радио Холидеј. Тезата е, миграцијата ќе се намали ако се подобри политичката ситуација во Македонија. Дали се сложуваат со ова или не, ќе кажат самите. Гостин се Александар Цветковски, магистер по економски науки, кој што ја анализира оваа проблематика, и Мари Четренеска, социјален работник во невладината Инфо Сега. Добар ден и добре дојдовте. Еве, тоа е генералната тема за дебата денеска. Дали се сложувате дека политичката ситуација е извор на оваа појава и на овие бројки за кои што веќе рековме? Па не може човек да не се сложи. Во Македонија не верувам дека некој нема да се сложи со оваа тема, со оваа теза. Посебно заради тоа што ние ова го живееме, ова не е некој закон или политика да ни е донесено, па ние или не ни е грижа за сето тоа, туку ние нашите роднини ги гледаме, нашите деца ги гледаме, кај што едноставно мислат само на карта во еден правец за да одат во сите тие земји. Значи, проклетството на иселувањето ние го живееме и сите инстинктивно знаеме дека мора одговорот да биде или во политиката, или во економијата, а ако га немате силна економија, останува само политиката. Значи, не може поинаку да се лоцира проблемот. Маричо, од аспект на коалицијата на младински организации Сега, дали мислите дека изворот е политичката состојба во Македонија? Па да, од нашето досегашно искуство и долгогодишно искуство со работа со млади, односно млади кои што се капацитетни, кои што имаат и доста да и дадат на Македонија, за жал го следиме и ние трендот со нивното иселување во странство. И како што покажуваат последните политики на ниво на цела Македонија, можам да кажам дека процентот на иселување и на младите од Прилеп на локално ниво е доста голем. Од нашите настани, активности кои што ги правиме со младите, на прашањето каде би се виделе тие во иднина, доста од нив одговараат дека може би се гледат во некој од западните земји. Причината за тоа, мислиме дека лежи во политиката и во слабата економија која што ја има нашата држава. Дали, господин Цветковски, мислите дека ова е засилено последните години или е овој, да речеме, некој вид на традиција што ја следи Македонија со години? Меѓутоа, една нова традиција почнува во Прилеп да станува печалбарски град, нешто што не бил порано, да речеме. Точно е ова. Значи, не може да се обвини само политиката за оваа собстојба. Таа е крајен генератор, таа е онај модератор кој последен се гледа во тој цел круг, во тој цел синџир на причини. Прва работа е недостатокот на иницијативност и само иницијативност кајање. Тоа е од после Првата светска војна, ако сакате. Иницијативност кај кого? Кај луѓето, за само работување, за она што се вика деловна иницијатива. Ние тоа го немаме, никогаш не го немале. Зошто? Тоа е последица на системот? Предходен. Тоа е последица и на предходниот систем и на онај пред него, последица дека ние онаа фаза на класичниот капитализам, кога се учи како се ризикува, ние го имаме прескокнато. Например, ние сме биле толку долго време под робство, под едни и под други, што едноставно ние не знаеме, не е во нашиот ген да бидеме деловни. Многу мали е тој слој на луѓе кои деловно размислуваат. Да ви кажам нешто од втората моја струка, тоа е етнолог, сум и антрополог по струка, значи тоа и го работам. Кога кажува американец една приказна, таму секогаш е после сиромаштијата, кога човекот е сиромашен, тој има пронајдок со помош на кој тој се обогатува. Кај нас воопшто немаме такви сништа.
Кањас, секогаш мора да биде Божиот прст онај кој начин и помогне да се обогатиме. Нешто како лотарија. Игра е лотарија за од сиромал да станеш богат. Но никаде не сне ние во таа математика. Како луѓе кои веруваат во себе, кои се деловни, кои се иницијативни и со помош на сето тоа може да се обогатат. Дали е ова генетска работа, господи Тренеска? Дали генот гледате дека се менува? Дали се служувате дека младите денеска немаат едноставно идеја за бизнес и како да се соочат со проблемите? Според мене, нешто што е како тренд и најново за започнување на нов бизнес, односно науката за предприемништво, која што денес е тренд и помеѓу младите и гледам дека и владата спроведува одредени политики и така натаму, до некаде е ген, а до некаде и се учи. Така да, според мене, доколку се работи на потикнување на младите и на добро објаснување што и фактички е предприемништвото и кои предности и недостатоци ги носи и самото тоа, би можело да задржи дел од младите тука и би можело да ги потикне да работат и да вложуваат во нашата земја. Кога сме кај бројките и математиката, да расчистиме дали е реална бројката од 230.000 иселени во 15 години едно од многуте што ги најдов вака низ публикациите. Дали според вас е ова реално, господине Цветковски? Па мислам дека е таа бројка помала од реалната. Имено знаеме дека од 88 до 94 година се иселени 46.000 луѓе, значи само во тој период. А не се регистрираат сите иселувања. Значи имаме голем број иселувања кои воопшто не се регистрирани. Еве на пример ситуацијата со ромите во Прилеп. Ромите до последниот попис мислевме дека се околу 2.500, па дојдовме до ситуација дека се 7.000. Значи тука дури не беа и попишани како што треба. Има многу население, значи кое никаде го нема во евиденциите на државата и тие се главна мета, значи главни кои одат и се иселуваат порано, зборувам. Нормално денес се младите главен таргет, значи на компаниите, тие одавде си ја следуваат работата, значи уште кога одат. Значи, бројките мислам дека се уште по-катастрофални за Македонија, а за тоа говори дека и покрај многуте завршени високошколски, значи, образовани личности и магистрирани, тие, значи, го заврши оне круг кога владата објави, значи, кога ги дисперзира факултетите и почнае многу полесно да се добиваат тие признанија, дипломи, сето тоа, сите тие луѓе не се појавија на бироата за вработување. Тоа значи дека се некаде. Дали коалицијата сега има некои податоци, може би поразлични? Дали сте правили некои истражување за ова? Колку мина млади е во вашиот дел се заминати? Чисто за да видиме со бројките некако има разногласија во Македонија. До сега немаме спроведено истражување кое што би ја измерило бројката на млади кои што заминуваат во странство од Прилеп или на национално ниво и меѓутоа ги следиме оние бројки кои што се официјални на ниво на Македонија или пак извештаите кои што ги прави Светската банка, например, според која Македонија се наоѓа на 23-тото место на земјите кои што имаат најмногу емигранти до сега, од можни 25, што значи дека Македонија држи едно големо место, високо рангирано место на изливот на луѓе и жители од Македонија. Нешто чепнавте предмалку за она потенцијална миграција, така наречена, која што размислува, то се младите пред се, кои што веќе размислуваат да заминат од Македонија. Кажете ми каква е таа, во колков процент е тоа закана за генералната структура, ако сакаме и етничка, и старосна, и секаква за државата? Кои би биле последиците економски, бе, пак ако збориме за економија? Значи, ситуацијата мислам дека е фрапантна, затоа што близо 80% од младите одговориле дека би сакале својата иднина да ја гледаат во странска и сигурна земја,
Како причина за тоа најмногу го наведуваат недостатокот на работни места, да правната несигурност која се јавува кога се вработуваат во деловни субјекти, понатаму тоа дека нивните струки пазарот на труд не ги бара. Навистина, ако се земи оно што државата или планскиот регион или општините во Пелагонија имаат произведено, со оно што навистина, како податок, значи, со оно што навистина им треба на стопанството, ние ќе видиме на страшна дискрапанца. Например, ние школуваме млади за одредени струки за кои воопшто нема никаков интерес на пазарот на трудот. Може да ги абсорбираат единствено институциите, но кога со институциите? Веќе имаме превработена администрација. Ама како ги натерате младите да учат нешто што не ги интересира? Може сите сакаат да бидат, не знам, обштествени науки да студираат. Младите сакаат она што сакаат. Тоа не е ни битно. Младиот човек не мора да биде потполно свесен и одговорен пред 18-та година. Затоа и се викаат малолетни. Затоа се нарекуваат. Мора да постојат механизми кои ги насочуваат. Значи, тука почнуваме од родителите, од агенцијата за вработување. Понатаму имаме самиот бизнис сектор, коморите, нивната соработка, локалната самоуправа. Никој од овие сите ги нема никаде. Нив им кажува универзитетот што им треба во Пелагонија, например. И на крајот испадна, кога планскиот регион правеше анализа на пазарот на труд во Пелагонискиот регион, испадна дека оние кадри кои се произведуваат во Прилепи и во Битола, воопшто не му требаат на стопанството. Дека нив им требаат средношколци најмногу, кои треба да возат вилјушкари, приклучни машини, им требаат компјутерски техничари, значи за поправка пред се на компјутери, им требаат компјутерски програмери, им требаат луѓе за кожарска индустрија. Сега е, например, смешно дека не можеме на одредени места, посебно во руралните општини во Пелагонија, да најдиме ниту лекар, нити правник, нити адвокат, нити било кој кадар кој сака да работи таму, а од друга страна имаме огромен број невработени од некој кадар кој е произведен, а никому повеќе не му треба. Има ли политики кои што ја подхрануваат емиграцијата и селувањето од Македонија и обратно? Дали има политики кои што на некој начин државата се обидува да го спречи овој процес? Да, државата се обидува и меѓутоа не е успешно. И според истите мерки кои што ги презема, досега и трендот покажа дека оние мерки кои што и веќе беа и преземени, дека не се успешни и влијателни и ги младите. Меѓутоа, еве, ова не се случува само сега, значи и порано имало, нели, можност да се отиде да се заврши средно школо или било како. Некои од нив се враќаат тука, меѓутоа работите не се помрднуваат. Зошто критичната маса е толку мала, да речем? Значи, ако имате една тенденција, социолошка тенденција, тоа значи дека постои генератор. Вие можете комотно да се борите против една појава. Ако од другата страна постои внатрешен генератор, вие немате шанси. Тој секогаш ќе произведе повеќе од колку вие што имате пари да се борите против тоа. Кој е првиот и основниот внатрешен генератор во Македонија? Прво е, како систем на вредности, да се вратам и на прашањето, ние немаме најбитната вредност, капиталистичката вредност која се состои во прашањето. Кој знае подобро? Дали државата или поединецот? Социализмот пред 90-та велеше, државата знае подобро, затоа ние нема да дозволиме големи фабрики, државата ќе ги отвора фабриките. Затоа велеше државата, нема ние да пуштиме детски градинки, приватни училишта, државата знае подобро. Ние видовме дека државата ете не знаела подобро, тоа им се чинело на комунистичката партија. Само. А сега? Но сега пак повторно им се чини дека државата подобро знае. Или партијата? Или партијата. И тие ги вкопале канџите во економијата толку длабоко, што економијата не може да диш. Знаете како? Како на дете мало кога ќе му дадите пиле, толку му е убаво и од стискање ќе го убие. Од прилика тоа прави секоја влада со нашата економија. Ние имаме пререгулирана економија. Ние имаме дискрециони права на инспектори. Ние имаме дискрециони права на моичници. Па дали сте свесни дека сега дека со еден телефонски повик некој може да ви ја измени целокупната судбина на вашиот живот? Сега има такви моичници. Каде ќе најдите заштита ако сакате да пласирате една идеја? Каде ќе најдите заштита ако сакате судска заштита? Погледнете што мисли народот за самите суди. Кој вас во суштина ќе ве заштити? И младите, најголемиот број велат, јас би отворил нешто, јас имам и идеја, но како
можам да бидам сигурен во мојата иднина. Значи, она што се вика предвидливост или меритокритичност не се случува. Не верувате во идејата што неодамна ја пласираше премиерот Груевски, практично тоа е проект, каде што сака да воведе стандарди во администрација, во сите тие служби за кои што, на кои што може би алудирате вие дека со еден телефон можат некои работи да се решат. Не верувате дека тоа може да успее? Апсолутно, јас одговорно тврдам дека не може во еден промил тоа да се остави. Зошто? Прво, Македонија е нормирана на околу 47.000 луѓе да има јавна ефикасна администрација. Се преку тој, таја бројка ствара проблеми. Македонија веќе 170 и кусур 180.000 луѓе администрација надминува. Прво, кој ќе ги администрира тие луѓе? Кој ќе раководи со нив? Мислите дека имаме толку искуство и знаење? Па вие знаете која е област тој социјален инженеринг кој го прави, например, сега конкретно нашата влада? Па постојат школи, постојат на тимови експерти за воена фирма да направат интервенција, не во држава. Кајна се оди на проекти кои апсолутно не се нити осмислени, нити научно фундирани, нити мерени. И што сакате од такви проекти? Сакате успех? Нема шанси. Тоа нема ни теоретска шанса. Не може ни психолошки да се делува на некои луѓе кои што се комотни во своите фотели, со тоа што премиерот им вели дека како? Од утре треба да бидете подобри и сите да ги третирате. Како ќе делувате на миленик на власт? Па знаете што е споил систем? Власта постои да има што повеќе власт. Власта сака сите три вида власти да ги направи да бидат една. Значи, онаа тројна поделба на власта не е џабе измислена. Секоја власт, која и да е, колку што е посилно, корумпира најсилно што може. Колку што може ги спојува сите власти во еден извор на моќ. И на крајот, во тој извор на моќ, која е целта? Да се донеси пленот до победникот. Тој се случува не сега, не минатата влада, не предминатата влада. Ние само тоа гледаме. Како пленот од нашите джебови, од нашите улици, од нашите фабрики оди до победникот. Било и ќе биде. Значи, ние немаме нити критична маса, нити демократска култура, нити имаме невладин живот со искуство за борба против сето тоа, а и за вистина на волјата, колку сне и ние на ниво невладините организации, мислам, тоа е исто за приказна. Уште еден проблем кој што се врзува со иселувањето од Македонија, тоа се азилантите, азилантскиот бран, кој што исто така се закануваше, врзан беше со визниот режим. Постојано беше како некако вид Дамоклов меч дека може да се случи да се вратат визите повторно за македонските граѓани. Шенген визите. Зошто за ромите се врзуваше овој проблем? Дали поради масовноста, дали поради, не знам, некакви стереотипи, дали, не знам што е според вас проблем? Беше реален проблемот. Роми во Македонија има 2,66%, а половина од азилантите беа роми. Значи, процентот е огромен ако се ограничи на ромската популација. Втора по големина група беа албанците. Трети дури беа македонците. Значи, не беше тој притисок така мал. Имаше дури опасност да во 2010-та, значи во 2011-та, од кога во 2010-та го воведоја, имаше опасност и да ни го прекинат тој слободен, безвизен режим. Затоа што морате да ја разберите Европска Унија, тие имаат партии на десни. Ако има многу азиланти, тоа само десните партии и националистичките партии ќе ги зајакне. Утре ќе ви донесат, тие имаат право да си носат национални закони, па дури да се воспротивно соаквисат. Тие ќе си донесат закони кои го потполно го ограничува влезот на економски емигранти. Дали невладиниот сектор чувствува некаква вина за целава една ваква ситуација? Дали воопшто сте доволно ангажирани за некои работи да се сменат? Имате апсолутно право да предлагате и, нели, по големи политики да учат, како што го правите тоа со закона за млади, веќе спомнав. Искрено кажано, одговорот е не и би можеле да бидеме доста повеќе активни на ова поле. Нешто поврзано со ова тема за миграција, сме активни последните година, две на работење на проекти, преземање на искуства од ЕУ, да, откако многу ескалираше проблемот. За жал, во иднина би
се потрудиле да работиме повеќе на Нова Боле. Има фондови или нема фондови за ова намена? Моментално, па не знам, и може би интересот околу фондовите го поттикна и нашиот интерес да се работи на ова тема. Последните година, две, каде што ова тема е дел од оние младински програми и проекти кои што ги спроведуваме. И меѓутоа, и доколку остане и како тема, и во еднина ние би работеле повеќе, а исто така би спроведеле определени активности на локално ниво. Господине Цветковски, дали може би и економистите нема дел од вината? Постојат ли научни истражувања на оваа тема? Каква е улогата на економскиот факултет во Прилеп? Не знам, еве, ако се спуштиме на локално ниво. Никак. Улогата е да се произведуваат луѓе кои нив им требаат, заради тоа да имаат студенти. Значи, воопшто, економијата во Македонија е неапликативна. Економијата во Македонија не може да фати приклучок на стопанството. Не може, нема никаков договор да им ги праѓа студенти. Фела, значи, а која научна фела? Па тоа се тие луѓе. Институт економски, не знам, ваков, не знам таков. А што со нив? Не, дали воопшто има, дали се работат, дали работат нешто, дали сте дошле во допир, јас не успев да наведам нешто. Работат, нешто опипливо како научен. Сите имаат курикулуми, сите имаат 1000 учебници, имаат се, имаат книги издадено, но што со тоа? Значи, самиот критериум, значи самата ригорозност на испитувањето е многу ниска, на многу ниско ниво. Тоа е едно. Значи, студентите буквално во најголем дел македонски факултети не мораат ни да учат нешто многу, да се трудат. Мораат факултетите, посебно приватните, да ги пуштат заради тоа што следната година нема да им се запишат студенти. Што сакате ви од тој студент? Утре да го земи некој бизнисмен на работа? Нема шанси, тој ќе го види во 15 минути колку човекот знае. Тоа не е само да имате вие профил и кадар, порано ние шетавме со тие CV, па сне многу учени, кажувавме, но која ќе ве седни стопанственикот, приватникот на маса и која ќе види дека ништо не знаете, ќе ви се заблагодари и ќе ви испрати низ вратата излезна. Така. Значи, не прават ништо универзитетите да им се приближат, да му се приближат на стопанството. Не прават ништо да направат програми кои се реализираат внатре стопанството. Не прават секторски програми, не прават предлози до владата, не даваат, не знам што работат тие факултети. Тие факултети, универзитети се пусти острови како да потполно не се поврзани со нашата економија, со нашиот реален живот. Немаме ни реакција на предлози на закони, немаме реакција ни на мену на друга регулатива, немаме реакција на ништо. Тие едноставно убаво му е во нивните фотели, си ги имаат студентите, што прават, учат некоја теориска економија за ликот на менеджерот, некои глупости кои никому не му требаат. И нормално утре кога ќе дојде студентот, тој нема блага врска што е тоа пазар. Такви луѓе им требаат на стопанството, не би се сложил. Се ближиме кон крајот, едно директно прашање за двајцата, дали во животот некогаш сте размислувале да се оцелите од Македонија и во кој момент е било тоа, ако имала таква ситуација? Па добро, до сега имав јас и искуство каде што престојував година и два месеци во Америка. Тоа е друго, ако било нешто врзано за да, беше, така натаму. Беше и поврзано со факултети, меѓутоа истовремено јас работев и се издржував таму самостојно. Ама било со намера да се вратите. Зборувам за еве трајно да се оцелите од Македонија. Дали некогаш сте размислувале и кој бил поводот за тоа? Па добро, мислам, нормално е секој семејство да поминува низ одредени кризи, каде што, па не знам, ете, на моменти да, и меѓутоа лично сум ги немала често тие желби. За да го иако, направите чекорот. Да, да се направи чекорот од екс причини. Господин Цветковски? Во минатото сум имал желби, значи тоа било пред мојата, не знам, 33-та, 4-та, 5-та година, но од тогаш работата, јас сум веќе премногу стар, мислам, кој ме сака мене на 50 години, кој ме сака мене во странство? Менаджерите кои се примаат до 25-6 години, за да може да му ја исцедат маста до 37-8 години, ме разбирате, така е таа логика западњачка, а да му појдам јас на 50 години, а не верувам дека би ме вработиле ни садови да мијам во кафана. Благодарам на обајцата. Денеска во дебатирањето менува разговаравме за тоа дека миграцијата ќе се намали ако
се подобри политичката ситуација во Македонија. Благодарам за гостите Александра Цветковски, кој што од економски аспект го анализираше проблемот, и Мари Четренеска од коалицијата на невладини младински организации Сега. Ке завршим со податокот дека 200 милиони луѓе живеат надвор од државата во која се родени, за во светот зборуваме. Тоа е некаде 3% од светското население. А ние тројцата се согласивме дека засега не се иселуваме од Македонија. Благодарам, ова беше дебатирањето менува на Diversity Media заедно со Идеја Југоисточна Европа и Радио МОВ, а денеска реализирано од студиото на Радио Холидеј по Прилеп. Проектот е поддржан од Националниот фонд за демократија од Вашингтон. Пријатно до наредниот вторник. Diversity Media, Радио МОВ и Идеја Југоисточна Европа. Дебатирањето менува. Проект поддржан од Националниот фонд за демократија НЕТ од Вашингтон.